Уставни измени трета ден, според Собраниськиот деловник, толку треба да трае општата расправа за уставните амандмани. Претениците на ВМРО-ДПМН е поддржани од народните избраници на ДУИ, гласаа по текстот на амандманите за дефицитот и јавниот долг судскиот совет. Големувањето на бројот на составот на Републичкиот судски совет, инкорпорирањето и зајакнувањето на елементот на двојно гласање, односно банетеровиот принцип во начинот или изборот на суди, ја отвора или проширува можноста и за зголемување на бројот на членови во судскиот совет, членови што доаѓаат од немнозинските заедници во земјата, нешто што ќе помогне во утврдувањето и нашите определувањата и нашите заеднички ангажмани што имаат една единствена цел, а тоа е целосна или ултимативна независност на судството. Подобрувањето на застапеноста на бројот на судии од немнозинската заедница во Република Македонија е некаква гаранција и градење на систем на доверба, но сепак не би сакал да така со предиспозиција да влегуваме дека тоа е единствен начин како би требало да се подобрува доверба. И претеничката на ЛДП Роза Каровска-Топузова гласаше за амандманот за судскиот совет со кој се зголемува бројот на судиите во советот во кој нема да членуваат министерот за правда и председателот на советот. Факт е дека Република Македонија е многу далеку од тоа да кажеме дека ние имаме независен, пред се независен, ефикасен систем кој што работи исклучиво во интерес граѓаните да можат да задоволат својата правда. Претениците говореа и за употребата од уставната тужба. Целта на воведувањето на уставната тужба е да се зајакне заштитата на човековите права и слободи кои се дефинирани со уставот. Во однос на ова предложено законско решение, значи за уставната тужба, во мислењето на Венецијанската комисија е наведено дека во принцип уставната тужба се смета за камен темелник на уставната демократија. За расправата по текстот на 8-те амандмани потребни се 62 гласа за. За изгласување на уставните амандмани потребно е двотретинско мнозинство, исто толку и за изгласување на уставниот закон.